вчерашната одлука на председателот Пендаровски за назначување на директор на агенцијата не вознемири сите и стави сенка на вчерашниот ден кога собранието ја донесе реформата на безбедносните служби. Нашите информации дека одлуката е врз основа на недоволни информации и дека не е злонамерна. Меѓутоа, ставот на ДУИ, тука зборувам како портпарол на ДУИ во моментот, е дека додека не се расветлат до крај Романовските настани, ниту еден човек кој што бил дел од службите на Иванов не треба да биде начело на таквите сензитивни институции.